Кочанскиот борач Иван Јанев, кој неколку години ги брани боите на боречкиот клуб Бучим од Радовиш, постигна солиден успех на државното првенство во сениорски категории. Во силна конкуренција, тој го освои второто место и сребрениот медал, пропуштајќи ја шансата да се закити со злато. На првенството што се одржа во Радовиш, во финалето на категоријата борачи до 61 килограм, Јанев за противник го имаше Сејфулау од Лирија од Скопје. Иако во текот на мечот се водела изедначена борба, при резултат 2:2 нашиот спортист освоил поени и бил пред освојување на титулата. Сепак, во акцијата во која се очекувало да го совлада противникот, тој направил грешка и дозволил резултатски пресврт. Со тоа му овозможил на борачот од Скопје да го победи со 6:4, па на крајот Јанев морал да се задоволи со второто место. Претходно, на патот до финалната борба, Иван Јанев убедливо ги совладал останатите противници со технички туш. Во екипна конкуренција, најуспешни на државното првенство беа борачите на Бучим со четири освоени први места, потоа Лирија со три и Тефејус со едно прво место. Сепак, според крајниот резултат од бодовното салдо, на првото место се најде Лирија со 37 бода, два повеќе од домашниот Бучим, а Тефејус е третопласиран со 29 бода.